го пратила дома. Па дома и да сакаш, да, може се прати. Здраво на сите, дечки, добре дојдовте во едно од моите најјаки видеа на мојот YouTube канал. Денеска за прв пат пробувам да возам кола со мојот брат Кико! Така, брато? Добро е, топ е, брат. Се надевам се слуша, Генчо, се слуша ли таму, бе, брат? Не се надевам, јас само дека глава ќе му остане. Ставете лајк на ова видео, ставете сабскрајб на мојот YouTube канал, ако сакате да гледате уште појаки видеа со Кико. И многу не должам, стварно ми е ладно, така дај да влеземе и ќе ви објаснам све во кола. Се гледаме во кола. Дечки, ова ми е прво искуство, реално, значи, фул прво, прво возам овдека, не знам што се дешава, не знам стварно како се трга. Може некој ќе ми се смее, ама стварно ми е малку и стресно. Нема врска, да не должам многу. Еве го Кико, Кико ми е денеска инструктор. Ќе бидеме валјда, не знам како ќе тера. Шесто пати кажав, не знам, не знам. Многу да не должам, ќе има напред камера снимање, напред телефон снимање. Ќе научиш. Кико вика дека ќе научам, ја не знам дали ќе научам кој што треба. Пробавме два пати, реално реален ќе ви бидам, за да видам како ќе иде. Два пати ми згасна колата и тоа на најглупиот начин. Али некако ми тргна у старт. Кога сум пробал со мајка ми не ми тргна, мамо не може да се љути што го гледаш видеото, ама пробав со Кико, не знам, брат мој, одма летна колата, така да ќе видиме, не знам. Колата не е до мене. Дечки, гледајте, уживајте во ова видео, ставете лајк и ај ја почнеме да возиме. Ајде. Кико. Молам. Кажи, брат. Немој да ме молиш, помагај. И што помага, знаеш уште. Како рековме? Да не иде кола, брат. Прва? Е, така, рачно да гледаш. Никако гледање у менјачи во, значи во менјачи во нозе нема гледање. Чекај бе, сега пак е ова. Е, тргни бе, шо? Па чекај, ќе вртиме ова. Не, како не, тргни бе. Абе. Тргни бе. Ајде, за пое, така. Толку. Ета, ти тргна, брат. Што сакаш повеќе? Нема да лета, не е авион, нели? Полека газ, значи минимално газ, значи пушти газ, стисни гумблок, пушти газ. Стисни гумблок и втора. Накаде? Пушти газ, пушти газ. А да пуштам. Пушти го газ и втора. Ета. Пушти го гумблокот и минимално газ. Ета. Гледаш како ти бега маца колата, значи држи ја линијата некоја, разбираш, не да бегаш лево десно, туку да си држиш линија. Вози се. Па фората што ништо не се. Е, па не гледаш од овата, што ти па? Полека пушти газ малце, пушти газ малце, ти гледаш, ти солетува колата. Чим гледаш солетува колата, ти намалувај на газ. Разбираш, пушти газ. Вози, вози, вози. Ета. Си одличен, брат. Не знам што сакаш поише. Ама ја очекував ти дека не знаеш ништо. Тебе еднаш ти изгаси само, брат. Добро, пушти малце газ. Пушти газ, добро. Така, гледаш, овој без светла иде, ментален. Забеган. Не, тој ќе нуте, па не него. Ако видиш некој те во очиња, ќе свирнеш, нели, нормално. Така, брат? Така, Генчо? Така, брат. Ќе идеме тука до негде, кај што има некоја ширинка, па ќе свртиш, па ќе свртиш назад. Ќе водиш сега до втора, пошто релативно на трета не можеш овде, пошто немаш простор, немаш каде. А до колку можам да нагазам за до втора да не ми згасне или прва едно друго? Немаш врска тоа, ќе гледаш да ти биде над 10. Гледаш кај што има обртаите? Тоа ти е 1000 фактички. Аха. Пушти малце газ, пушти малце газ. Многу ти се лета колата. А кумплук, ја цело време кога пуштам газ држам кумплук. Не држи кумплук. Да не држам. Не држи кумплук, кога вози колата нема кумплук држење. Само на газ регулираш. Кога ќе треба да застанеш, тогаш кумплукот држи. Е, сега више застануваме. Стисни го кумплукот и кочи се полека. Кумплукот до крај, кочи се полека. Ето. Супер, одлично. Одлично. Поболе од првиот пат, реално. Реално, брат. Да. И сега кумплукот држи. Како се брзин? Е, така. Значи гледаш, како рековме, да се. Е, така. Значи ти менјаш негде Е, сега, средина. Окей. Сега лево, па прво. Ама чеј, сега ако пуштам, нема да згасне. Не, ако пушти кумплук нема. Ух, дечки, еден од еден положено. Уште тестот му остана. Кико, ај оцени ме сега ти од 1 до 10, брат, како бе, уф, мене стресно. Еве, да не те мотивирам толку, осмица. Осмица, реално, ја би се оценил со петка, брат, добре, осмица. Не, осмица, добар си. Тоа ми е комплицирано што е темница. Реално не гледам ништо напред, се гледа само моите први 20 Добро, ние требаше метри, преку ден да толку. снимаме, Да, ама требаше преку ден, ама се падна. Така и дечки тоа. Идеме сега полукруг вака да свртиме, само нека нема колички, затоа што мене ми е многу страв. Не знам, некако имам некоја одбивност вака од коливе кои ќе има карши ме. Што? Нека. Рачата. Пун лев. Не се тепа со долу. Полек. Е, дај прва. Да пушти кумплук. Ам, ја спушти рачно? Да. Чути бе! Ова ќе мютнеш. Нема проблем, добро. Е, така, пушти го воланот. Пушти го скроз. Гледаш? Самиот волан се враќа. Така. Сега тргни малце, за да дадеш снага, за да можеш втора да ставиш. Пошто ти ако не дадеш снага, втора да ставиш, ќе ти На 20 вакво. До 20, да. До 20, гледај. Пушти го кумплугот, е така. Ајде, сега пушти, стисни кумплуг, е така. Пушти го кумплугот, скроз, скроз, скроз. Готово. Колата не може више втора кога ја ставиш, кога има више брзина, не може да ти изгаси колата. Кога го пуштиш скроз кумплугот. Па не, знаеш, ја кога пребацувам, некад знам и да заборавам да го пуштам кумплугот, од навика, не од навика, него. Што? Да се избере. Ај го погоди баш тоа. Полека намали на гас. Намали на гас. Да не фати па. И тоа се заборава. Намали на гас. Е, така. Полека. Леле, видовме нешто што не треба да видат камерата. Ништо страшно, ќе кажам, ќе збориме после ван камера. Дали вие го видовте тоа? Абе, ќе се вратам рикверс, не? Мајка. Го видов, леле. Камера гледам, не гледам. Леле, срамота. Мислам, се надам дека не беше во видеото. А, она 18 плюс. Над 18 плюс, да. Аха, добро. Сечи. Е, па не треба јас да знам. Да, да ништо. И другарчето што седе најде. Ајде, братов! Од преска поминува, го видовте? А, добро, сега, не фати. Фаќам. Леле, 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 леле. И дупкиве ги научи више. Ќе му ги гасиш до гачката, пошто му смета. Полека вози се, пошто немаш прегледност убава, мора да намалуваш, во случај да не. Се мене малце светлата ми се надоле симнати, ради тоа што ја удрив, ради вако и светлата ми се надоле, треба да ги наместам, затоа не ти се гледаш како светат. Сегде само таму кај што треба не светат. И сега ракетата таму, над таму бутне. Ето. Ова се викаат ракети. Ова ти за вако, лево и десно за светла, тоест лево ти за светла, а десно ти за ова. За Брат, јас сум 3 сати спиен, така да може и да ми Па јас сум у 7 сум легнат, станат сум у 9 и пол. И возам цел ден. Е, сега, кумплуг, кочница. Кумплуг, до крај кочница. Е, сега. Искуство? Не, брат, немам зборови, едноставно сум многу. Глава ми е бум, брат. Не знам што да размислувам, едноставно. Само една работа, не смееш да паничиш. Паника никако. Па тоа, паника во возење нема. Ме фаќаше пример, не ме фати паника, ама ме фати мала трема кога се разминувавме со колата, кој што кажав на видеото, кога се разминувавме со колата и кога бев пред камионот. И ми, не беше ништо страшно, буквално бев далеку, далеку, ама пак беше едно нај, она, паничните моменти. Ама добро, добро, не, во овој круг. Ја па ќе кажам, ќе се повторам може уште еднаш, за прв пат ти си одличен. Верувај, брат. Рака ти путу си. Па, а гледа ми се ладни раце. Да, слушај, дечко, у кола е 50 степени, да знаете, ама дечко е мраз. Ушиве, брат, ушиве црвени, брат, ко да ме, е? Види го, он е ладен кочан, брат. Не, рацеве ладни, брат, нозеве, прстиве, ау, прстиве не ги осеќам. Дечки, одиме сега да направиме најаки дрифтови, односно не знам јас како ги прави, ја уште не се научив кола да возам, ја дрифтови ќе правам. До толку не. Одиме да ги видите најаките снимки, какви дрифтови ќе прави, значи лудило, брат. Ама ја мислам дека уште учи ќе го научи тоа за брзо. Верувам, верувам, ама ќе мораме не. Да, ама ќе мораме не да најдеме место кај што стварно нема ништо. Ајде. Негде не мора да најдеш место кај што за дрифтање. За дрифтање зборам. А, за дрифтање. Кај што нема да можеш да удриш. Ќе па брат, кај постои такво. Ќе најдеме нешто, ќе најдеме. Да купам три плаца, брат, може ќе постои такво место. Ајде, гледај. И се мола полицајците да не гледаат. Ќе го пратам дома. Па дома и да сакаш, да. Може се прати. Брат, големо искуство за мене, инструкторе мој, дали продолжи? Да, дефинитивно, следен пат се гледаме, кога ќе земе водачката у раце. Следен пат. Дај Боже, дај Боже, дечки. Ама од тогаш уште ќе учи да знаат, уште ќе го учат. Нема да го оставам на еден ден само. Сега нормално, тоа не се учи од еднаш. Да, но, дечки, ние се гледаме во наредното видео. Имајте убава вечер и поздрав. Абе, гледаш мене! Снима го ова цело време да си го имаме негде.